Изборите следната година може да ја оддалечат Северна Македонија од европскиот процес, смета професорката Анџела Стент од Универзитетот Џорџтаун во Вашингтон. If during the election campaign Би можело да се промени траекторијата ако имате многу ефективна изборна кампања, која ќе ги убедува луѓето што не сакаат да се приклучат во Европската Унија. Според неа, ова ќе отвори можност Русија и други играчи кои се против ЕУ членството да се вмешаат во изборниот процес. I think the Russians would be looking to support any candidate. Русите ќе го поддржат кој било кандидат што ќе има поскептичен поглед кон западната интеграција и наклонет однос кон Русија. Стент вели дека одложувањето на датумот за почеток на преговори со Европската Унија создава несигурност и можност за оние што не сакаат тоа да се случи да реагираат во меѓувреме. А еден начин тоа да го направат е преку пропаганда на социјалните медиуми. There are obviously business contacts. Очигледно има бизнис контакти, луѓе кои имаат пари и влијание врз политичката ситуација. Има и други начини, како разузнавачките служби. Русите прифаќаат какви било канали да се обидат да влијаат врз избори. Russians, and we've seen they're very adept at using За Стент, кампањата против евроатлантската интеграција се потврдува и со неодамнешната изјава на рускиот претседател. Putin, in fact, said very recently that the admission of North Macedonia to NATO Путин всушност неодамна кажа дека мисијата на Северна Македонија да влезе во НАТО е закана за Русија, така што еден од начините да реагира е преку социјалните медиуми. Таа нагласува дека државата треба да се бори против ваквото влијание со посветеност кон интеграцијата во западните институции и покрај моменталното одложување на ЕУ датумот. А штом државата стане НАТО членка, вели Стент, Русија најверојатно ќе го намали фокусот кон Северна Македонија и обидите да ја спречи нејзината европска интеграција.